Втора категорија. Програми што може да ја вознемират малолетната публика. Се препорачува надзор од родител-старател. Драги мои пријатели и пријателки, добро вечер. Денеска е 26. јули, еден од најтрагичните датуми на градот Скопје. Град Скопје се сеќава на катастрофата во од земјотресот и 63-та и најчесто овој период ја имам пауза и не сум во живо. Еве прв пат во историјата на Јади Бурек имам шанса јавно да кажам Бог да ги прости, нека им е царство небесно, вечна ја памјат. Интересно како иронија на судбината или не знам како да го кажам. На овој датум почине и татко ми 2001 година, исто на еден така датум кој не е исто славен во нашата историја. Татко ми Живко, полно име Живко, Јанко Илковски е неговото име. Роден 33-та, 2001-та почина. Од сосема други причини, иако беше тоа време на конфликтот. И тоа е тоа. Човекот со сини очи, некоја слична физиономија може би имаме, но очите ги наследи, ако ми е за некаква утеха, неговиот внук, мојот втор син Максим. Да. Ете, тоа е датумот, но ова е датум на кој, знаете, кога ќе помина 20 години, благодарам Режија, кога ќе помина 20 години, ова не е датум за тага, како да ви кажам. Ова не е датум за плачење. Ова е датум за едно спокојно сеќавање, и може би за една убава работа за споделување убави спомени. Ета една емисија после сиве овие превирања кои ќе посветиме на Скопје, иако сум посветил неколку, за оној така наречен серијал «Шармот на Скопје» или «Дискретниот шарм на Скопје», а вечерва ќе го посветам на сладкарниците. Да предизвикувам малку Павлов ефект кај вас, да ви се пријаде нешто, да ви се јаде благо, да ви се јаде нешто. Ние во нашата религија, во мојата религија, имаме често пати, нели она која веќе е извитоперено, нели за помен на душа делиме нешто. И потполно луѓето заборавија зошо се дели, например, бомбонера или така нешто и така натаму. За душа, ајде, за душа и така натаму. Луѓе мислат дека ако едни мислат идат од една у друга крајност, мораме малце се религиозно образование, дека таа храна што ја оставаат на гробовите, душите ја јадат па се заситувале да не биле гладни, што е... Немам толку силна навредливост, атрибут да кажам или некој збор кој би навредил на еден таков примитивен човечки ум, кој едноставно не може интелект да го создаде.
Дури нема ни логика, нели? Ако постои душа и постои нешто после овој живот, зар таа душа ќе остане гладна? Зар нема Бог кој ќе ја насити? Зар душите воопшто гладуваат и им треба човечка храна? Да ви кажам што е, многу е обичај, многу е човечки трикот. Знаете, погребот и поменот се многу стресни работи. На луѓе им паѓа и во старите времења шекерот бил нешто баснословно. И малце некому да му подадеш нешто, било на некој начин искуп или подкуп да измолиш молитва од некого. Да каже тој, Бог да го прости. Знаеш, бидејќи не секој ќе се сети, прво ти му помагаш малце ете, у тој стрес кога дошол тука, зато и благо даваме, благо дариме, благо даваме, за да благо дариме. Благодарно. Ние искрено веруваме дека молитвата ја слуша Бог и тоа и помага реално на душата. Во милоста на Бог да ѝ даде светло и спокојно место на небото. Не дека тоа и нема да добие ако ние тоа не го направиме, но заради наше спасение да покаже колку сме и ние силни во верата или емпатични во молитвата. Така да повели за помен, за покој на душата на дедо Живко, благодарам, Бог да го прости, не мора сликата више да ја ставаш, не болам, нема потреба. Татко ми до премногу беше за оваа емисија. Ја го спомна повеќе заради моите роднини, одо што е битно за разговор. Значи, спомнете си, кога разделувате, разделете. Но дарувајте ја храната, ако веќе имате таков порив, таква потреба. Дарувајте ја на некој за кој знаеш со сигурност дека нема да може да ти врати. Ето е најхристијански. Но барем, ако ништо друго, да се измоли, а вие што ќе примите, само во себе или на глас како и да е, Бог да го прости. Ете, толку е мистицизмот на абстрактноста, многу е реален, затоа што е комуникација на близки, на син и татко. Нема што да му праќаш шифри ти на татко ти или едноставно ќе му кажеш, тато, пази го другар ми. Тато, татко, пази го татко ми. Татко, пази ја мајка ми. Татко, пази ги сите мои роднини, пријатели, познати и непознати кои настрадаа на овој ден. Илјадници настрадаа. И затоа денеска велам нема да биде ова за солзи, за трагедии. Вечерва сакам емисијата еве да збориме за скопските сладкарници. Лето е, топло е, сладоледот бил од секогаш бил присутен во овој град и тоа во прилично количини. И сега не сум го истражувал многу од кога датира, како датира. Може би покојниот Данило Коцевски во некоја колубна ќе му ископаме. Но ако паметите, правевме една емисија за сладкарниците за ванила. За жал тој човек од технологот што рече дека знае не ме исконтактира и не добивме број од него, така што затоа што бев спремен да идам кај него и кај тој што го познава, што работеле во ванила, компанијата, фирмата, предузеќето, сладкарниците, да збориме за... Тоа беше првата, како да кажам, франшиза. Една од првите франшизи, нели? Славија беа првите само послуги. Технометал Вардар беше, фотоцентар, како? Центро, да, подоцна и Центро, Славија Центро, Метропол, Плескавиците и Кебапите и секако Ванила. Но Скопје го карактеризира многу сладкарници. Места за продавање на клакер сода, места кои продаваа само сладолед.
То се сеќавам кога зборевме ние за ванила, драге мој, давај ми ги телефоните, објави и сето тоа, бидејќи ми треба комуникација ваша, кој најдалечно ќе се сети на која сладканица. Имено, ние имаме неколку легендарни, еве ако ја можам да памтам некоја легендарна скопска сладкарница, тоа е Апче. И мислам дека дури пред 50 години постоеше, затоа што не знам дали постоела и повеќе. Бидејќи нели ја као 40 годишен, 35 годишен, знам, ми кажа, не во врска. Се шего. Така што тоа е едно, Апче е едно што и мислам дека сите го знаат, а од оние модерните Крин во трговски центар. Кој ќе идеш на крајот овој спрема плоштад, горе таму на сосема на ќошот беше Крин. И таму идавме првпат ги пробавме освен стандардните, бидејќи прво кој ќе отидеш во сладкарница, тоа е тулумбата. Тулумба, еклер, алвата, нели, на грамови што се продава, и после следеа кремпити, шампити, сето подобранци, ово, она, грклани, што доаѓаа подосна. Но мислам дека ако нешто беше меѓу првите, тоа најверојатно било баклавата и тулумбата. Сега не знам што било попрво. Како и да е, ја би бил благодарен кога би се јавили и оние скопјани од муслиманска, албанска или турска вероисповест, кои се сеќаваат на легендарните сладкарници и кои беа тие. Па да кажат збор два, види, Јанко во Чаир, во Чаршија, таа година. Или па ако испратите некоја слика како клинци, како лижете сладолет тамо, некој ставен и така натаму, уште е поинтересно. Што видов пред некој ден, мислам дека во Скопје, се сеќавате на оние снимки на видеа што ги гледавте во Турција, кога идат, купуваат сладолет, нели на корнет, па со она долга дршка црпалка за сладолет, па ќе ти го займе корнетот, ќе ти го сврти. Мислам дека имаме и во Скопје такво. Не знам каде е лоцирано, но сигурно ќе отидам едно TikTok видео да направам тоа и малку да го испромовирам. Иако мојот фаворит си останува дежаву сладоледите, италијански, но ете, сладоледот. Скопска млекарница правеше сладолет, снежец, на стапче, чоколадо со ванила, потоа во чашка, во фудбалска топка. Тоа беа трите сладоледи од моето најрано детство кои ги паметам како такви. Но во ванила се сеќавам дека имаше едни големи машини. Машината беше така некако како зелено или крем, така оној американски стил 50-ти години со некој хромиран дел. И вртеше внатре. Во суштина тоа беше некако, тоа е некој фрижидер кој длабоко лади, ги лади барабаните, а внатре млекото, шекерот со стојките станува сладолет и со тоа што се вртеа не се стануваше, не се кристализираше, па од таму кога ќе исцрпеше сладолет, тоа беше прекрасно. Се сеќавам во 70-тите кога дојдоа и првите машини за оној точен сладолет. Сега нема такви, тоа го имаше на Скопски плоштад, неколку такви купуваш и ќе ти на ванила и чоколадо или мешано, онака жжжж. Па ако те познава или ако е девојчето симпатично, ти се шмехате, па ќе ти стаи малце поише. Па ке... А ти жив, среќен и така натаму и така натаму. Но, еве, чисто да ве загреам, ако воопшто да ве загреам, да ви го паднам шекерот. Тоа син ми нема да заборавам. Седнуваме после литургија во локали што ти ја знам и чекаме нешто, нарачавме јадење, може би беше Макдоналдс ли што ти ја знам. И сопругата вика, сопругата купува кафе и вика, дај ми уште една кесичка, вика ми вика мене, подај ми уште една кесичка со шекер, ми падна шекерот. Знаеш, она, кога тонеш, ти треба шекер да се кренеш. И син ми остава сендвичот. Шуприш, кај паднал шекерот, да го најдам, да го земам, душа. Окей, како се прават тулумби? Тулумбата е... Тулумбата датира од времето на Египет, кога елиените слетале,
изгореле фабриката, ой, пекарницата локална на фараоните, го стопиле шекерот и се создала првата тулумба. Од тогаш натаму тоа е традиција. Не, појма немам од кога се шегувам, секако, а може би и не. Но тулумбите се нешто прво кое се памети воопшти од колективно паметење на Скопје. И сега имаше, нели, се, не знам, се ширеа од време на време на 5-10 години, дали у Малага, дали у Апче, каде беа најдобрите тулумби, каде подосна, нели, дојдо индијанките, дојдоа разноразни други колачи и така натаму и така натаму. Секако дека ова се што беше со шербет е дојдено од далечниот од истокот, нели, Турција, арапскиот свет, таму претежно се иде на ваква храна и тоа е разбирливо, нели, каде што кога е времето многу топло, мрсна храна е многу тешка за организмот, а за енергија, брза енергија, нели, шербетот е добро обновува, секако ако не се злоупотребува. Но во тоа време не ни можело да се злоупотребува. Знаете, шекерот, рафинираниот шекер бил многу редок и колку и да си се трудел, па и ние се такова бевме мали, редко кој беше. Ја бев единственото дебело дете. Ја бев на пронизони затоа што имав тешка сообраќајка која со 24-часовно крварење во која ми беше извадена слезината и долги години морав да пијам некоја си терапија за имунитет и што ти ја знам, бидејќи, нели, битно било за имунитет и нормално редкост. Но, знаете, во моје време, дебело дете, тоа е, па и денеска, нели, нешто за исмевање, омаловажување, нешто што е полошо, дури у моје време полошо беше да си дебел, одошто да си хомосексуалец или алкохоличар или наркоман. Сите беа слаби, нели, која ќе исконзумираш нешто вакво благо, тоа беше може би еднаш неделно, да речеме, во оној периодот пред искачање или после искачање на кај дома, после корзо, нели, сладкарниците работеа до 10 часот максимално, па последните мигови се користеа токму за такво нешто да, нели, се заблажиш во последен миг. Сендвичари, ресторани и такви работи беше тоа мисловна именка и за многу ретки. Па, окей, ке зирнам да погледнеме. Ти благодарам, Тони, за апаративе, за точење што ми ги испрати стари. Овие не можам да ги, да ги пуштам на, во програма. Сепак треба на другиот вибер да идат. Да видиме дали имам некакви коментари од моите гледачи на стримот. Иако ве разбирам, во ова време и во овие жештини, тешко да гледаме. Сандар Велина, упали светло да се гледаме у ночи. Штедиме на струја, темно е. Да, штедиме на струја, темно е, намерна е ваква атмосферата. Ако сакате, можам да го исклучам и ова светло. Дај го, Кадаров. Толку ми фали. Да, едва и дочекав да не бидам во она блескотница. Малку ли ви блескаше се ова? Така што штедиме на клима, штедиме на струја. Ке биде гадна зима, ке биде тешка зима. Дај Боже да не сум во право, но штедиме се. Окей, телефоните се отворени, немаме никакви јавувања. Многу ми е ризично на 26 јули, кога Скопје се празни. 26 јули е месецот кога Скопјани го напуштаат Скопје и кога остануваат во Скопје само Скопјаните. Бидејќи Скопјаните што си заминуваат од Скопје во овој период, си одат во нивните родни живеалишта. И така. Златни пјасци, Певко Хори, Хањоти,
pa i albanski od Brexit popularen posljednje godine. Povili? Flore. Flore. Okay. Evo da vidimo kako se prava tulumbite. Znači, dojdov medona, šeker brašno, prašak za pecivo. Ovo je najvjerojatno neki grčki recept. Ama sve jedno. Grcija, Turcija, Makedonija, sve je to bilo pod Vizantija i sve je to zajednički nekakog i, i muzika i kujna je mnogo. Ta tako narečena mediteranska je prilično slična. Sam neka imamo što audio da puštimo od ova. Nema audio. Подготовките и најбитната работа во производство во правењето на тулумбите е оној калапот за истиснување на формата на тулумбата. Но имаме гледач на линија и многу сум љубопитен што ќе сподели тој со нас вечера. Добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете во програма сте. Во со овие благи работи ми се пријаде, ама ние шо имаме шекер, шо да правим? Ке земете глукофаж или инсулинче и ке бутате. Знаеме шо правиме ние диабетичарите, јас сум диабетичар. Бутај благо и бутај инсулин и гајле немаш. Да, ама не смееме. Добро, воре тоа со благите работи. Шехерезада, Јанко, ја заборави. Јас све заборави. Вие дали памтите? Шехерезада, од кога ја памтиш? Тука сме иста генерација сме. Исто од Западна Македонија по родителите. Родителите мои... Добро, ај, нема да влегувам у таа дебата. Добро, денеска дека 26 јули, па кажи ми, Скопје, од кога ја памтиш ти Шехерезада? Да, јас имав 3 години, која беше земјотресот на Иво Лоларибар број 1. Се спасивме, таа зграда ја направија од 1918 година. Сега е како музеј направена, не се вративме таму и така се спасивме. Да те прашам друго за сладкарниците. Да. Од кога ја памтиш Шехерезада ти? Е, па сега јас сум 60 годиште, ванила кога се отвори, излегувавме од Карпош до ванила пешки и назад, тоа беше основно таму и Шехерезада тука, мислам, истиот дека период беше. Каде беше Шехерезада? Доле во Трговскиот, во сутеренот доле. Трговскиот е отворен 74-5 година. Епа и Шехерезада паралелно. Јас зборам за пред тоа, еве, 60 години. Или може 2-3 години покасно, знам дека исто доле слегувавме. Да. Кечишко Стојлко, исто све, тука кугланата беше. Да, ама све се тоа некако понови работи. Памтиш ли некој други, например, А 60-тите години јас во Карпуш 2 во Вера Циривири учев. Добро. Значи, пазарот Бунјаковец беше, во руските згради уште немавме тука пазар. Што да ти кажам, ете тоа е еден сладолет, една кокта беше, југо кокта, атрактивно. Кажи ми, сладолет од каде купуваше? Оно и снежец на... Во фрижидерите имаше, да. Да, на мекар. После излегува српските пекабеско. Исто сладоледи. Немаше пекабеско тогаш. И си правевме. Да. Ние од мали све сме правеле по рецепт, си правевме сладоледи. Како правеше сладолед? Епо, ванила на Партизанска тука се отвори. Како правеше сладолед? Со млеко, јајца и се смрзнуваше, се матеше. Сега не правам, не смеам ни да јадам. Исто палма да не ја заборавиш. Јас сум тука Карпуш 4, стара телевизија, Палма. Секогаш има народ. Палма е негде 80-ти години се појави. Да, ама функционира доста добро и местоположбата е многу добра. Океј, значи ги спомнавме и поновите. Ако веќе ги спомнуваме поновите, има прекрасни сладкарници, например. Да, после излегува тие сладкарници, за торти, зафир, за булачи. Пред едно 30 години почна. Па, сега пак се враќа времето, гледам, младиве пак сами прават, не купуваат толку, сакаат сами да прават и така.
Dobro. Eto to, Ajanko, pozdrav do tebe. Zavoljeram mnogo. Pozdrav i do tebe. Da, mnogo me interesira, ja nigi pamtam, eto, da, ovijek ispomnav me neki glavni koji se, da rečem je, posljednjeve 20-30 godini. Upravo bi bilo da se sjetime na, da li možeme da se sjetime na nekoj lokalni slatkarnici ili klaker, ili, znaješ, imaše dosta oni makedonci od muslimanska veroispovest koji se zanimava so toj biznis, ne znam kako beše vočaršijata, nije kupuvavme tamo blago i sladolet i boza. Evo i prašenje, kada je najdobra ta boza, na primjer, ja zemavme. Da. Duri vanila i prodavaše boza, no neli deneska apče važi za najdobra boza, no ne znam kakva je situacijata. Sigurno 10 godini, 20 se nemam napijeno od toj velelepen čudesen napitok, tako narečeno, tečno, blago, lepče, brašno, šeker i to. I kvasec. Imame gledačna linija. Alo, dobro večer. O, dobro večer, povelite. Da li se sluša me dobro? Da, odlično. Благодарам. Јас се поздравив на стримот, сеам од Штутгарт. Малко покасно се уклучив, затоа што не бев дома, меѓутоа многу ми е драго дека посебно ве сретнам вас. Одамна не сум ве сретнала вака на телевизија со обрски и многу се радувам. И темата ви е многу сладка, како во овој период сега сладки сите ние позитивни мисли, све на сладко, све на убаво. Dobro. Moje to prašenje, da li ste od Skopje? Da, od Skopje sam, povelite. Dobro. Na koja slatkarnica se sjećavate vo najranoto detstvo? Na najranoto detstvo se sjećam na Šeherezada, ja spomenam isto. Ja sjekogaš od srednjata školski denovi se navraќам во Трговскиот дука и најмногу одиме во Шеherezada. Најмногу ни се допаѓаше. Тоа ни беше кул. А да ли паметите пред Шехерезада нешто, пред трговскиот центар, да се направи, например, во Чаршија, во Чаир. Во Чаршијата ни беше, исто многу посебна. Одевме таму често на чај. Едноставно, сакавме така, јас со моите другарки и другари, сакавме да купуваме, да ги гледаме тие стари работи. Многу не подсетја, така ни беше малко и школото. Многу уживаме по старата Скопска Чаршија да се шетаме. Но муабетот е за сладките работи. Памтите ли конкретно, например, кои сладки, која сладкарница, или стварно е дамнешно тешко човек да се сетиме? Шампита. Шампита. Памтиш кај кого ја јадеше најмногу? Да. Горе на Битпазар, во старата Скопска Чаршија, горе на Битпазар, тамо на крајот стоеше една сладкарница и таму јадеме шампита. И многу ни се допаѓаше затоа што многу сакаме да се мачкаме со таа шампитата околу лицето, така се шегувавме. И да, мојата мајка многу правеше шампита и ја поканив, беше на гости тука во Германија и ни направи шампита и имав тука гости. И они се чудеа, како може да биде толку вкусно нешто само толку бело, само од белки на јајца и како тоа се прави. Јас пробав еднаш да направам, не ми успеа. А бара голема мајсторија шампитата. Многу едноставна, но бара голема мајсторија во матењето. На вистина убаво. Еве, кога збориме за благи работи, германците, велите од Германија се овоат, е така? Да. Они се големи мајстори на тоа. Ете, ние сега посветуваме на Скопје, денеска е 26 јули, се сеќаваме на земјотресот, но со радост и со убаво и со благо. Еве, веќе која ви имаме од таму, кажете ми, има ли нешто со што, а знам дека има, што е особено вака според вас ви остави впечаток од тие благи работи што ги прават германците? Па најискрено, многу правеме тука. Имав јас тука свој ресторан, долго време го водев, и им правев, најмногу ги сака еклерите нашите, еклери ги сака, и индијанките. Ги правевме тие, наши природно само дома ги правев, јас ги направам по 100, по 200 индијанки, еклери, и ги носе во ресторанот, да они беа возбудени, што е тоа, вакво нешто не пробале. Германците имаат се, меѓутоа се е тоа на некои нивни, како да ги наречам сега, посебни состојки кои што немаат таков вкус
како што е нешто домашно направено. Они прават домашно, меѓутоа со готови кори од за торта, со готови шлагови, со тие работи. А друге кога ќе се направи шлаг сам дома. Го имате ли вие се уште тој ресторан? Го водите ли? За жал го предадов, за жал. Како се викаше ресторанот? Ресторанот се викаше Македонска кујна. Браво. Таму предпоставувам дека македонски специјалитети да правевте, така? Да, да, и македонски, да. И германски. Тоа не беше ресторан во една планина и многу се правеше, се ловеше дивеч. И затоа јас престанав, затоа што многу сум љубител на животните и не можев тоа да го поднесувам и така. Веќе неколку години го оставив, викам, не е тоа веќе за мене. Ние сме сега вегетаријанци и не. Значи, од година за година се префалиме веќе стварно да бидеме на не на вегетаријанци, него на веган, право веган. И така да, никогаш ќе не недостасува тоа да замирисаме малко меса, меѓутоа, покрај големата љубов спрема животните, не, веќе тоа не е за нас. Добро. Поделете. Ништо, ви благодарам што споделивте. Значи, оно што паметиме во колективното сеќавање за овој град се шампити, тулумби, еклери. Да. Индијанки. Индијанки, да. Ви благодарам многу. Секој е добро. Ви благодарам уште едно што ми се јавите. Не би јасно, значи, знам за еклерот, знам за тулумбата, знам и за шампитата. Се се тоа ориентални јадења. Но од каде дојде индијанката? Таа не ми е јасна малку. Видиш, никогаш не сум ја слушнал таа приказна од каде индијанките потекнуваат како рецепт. Тие не се, ги немаше во 70-тите години, се појавуваат подоцна како новитет и беа навистина голем хит. Но што од каде, искрено да ви кажам, не можам да најдам. Ние не сме многу ова. Пчела на рампа Малага. Пчела на рампа Малага. Славчо, ти благодарам, ама малце посреда на реченицата. Маја Платнер вика сега во бистро, здраво, живо. Е, да, Маја Платнер, да ви кажам, ја, заради моите здравствени, заради годините, веќе ја не можам да уживам во тулумбите и еклерите како што некога сум уживал, но кога ќе отидам, значи, и ако уживам, тоа е, како да ви кажам, со чувство на вина, пазиш колку ќе изедеш и така натаму. Не е она која ќе седневме, купи индијанка еклер и боза и бутај додека можеш. Количини на шеќер енорми, ама до дома ќе изгори сето тоа. Сеја морам да пазам од многу аспекти. Еко ќе отидам во бистротор кај Маја Платнер, ќе ви репризирам за некој ден да видите, ми беше гости. Правење благи работи, вегански и без термичка обработка. Такви торти сум си изнајал. Ама знаеш онака, да буташ, она ми вика, ама немој едно парче на ден. Што те вртам? Купување торта, јадење за 3 дена. Нити килограм качив, јас да сум голем, али нити килограм качив. Нити ми се слоши. Нити гликозниот индекс ми се качи. Значи, едноставно како да сум јадал здрава природна храна. За ние постарите, што мораме да внимаваме, нели, кој диабетичар, кој некои други хронични болести, годините си го прават тоа, бистро, здраво, живо е, што да ви кажам, рајско место вака, као од горе спуштено, тука отворено, и храна за душа. Особено благите работи. Да не зборам за другите оброци. Пчела кај рампа постои ли уште? Чек, не? Добро. Пчела е некаде 50-тите, сега е фонтана, кебапчилница. Да, баз денеска ги почастив колегите со кебапчилница. Со месни тулумби. Имаме гледач, режија? Добро вечер, повелете. Добро вечер, Јанко, поздрав. Здраво. Поздрав, во врска со слатките, сите овие, како се вика,
овие производители, односно овие сладки што ги прават во, што ја знам, да речеме шехерзада, палма и така натака вода, може да ја носат, да речеме, на сладките што се праева на бит пазар во Пеливан и баш Пеливан. Тоа се наоѓа веднаш кај... Чекај, чекај, малце, издиши. Како рече, на бит пазар? На бит пазар, те што е Зегин, продавницата на Ќош, од Макарши Нив, тука беа две сладкарници, Пеливан и баш Пеливан. Бит пазар, сладкарница Пеливан и баш Пеливан. Ај, раскажи малце. Е, ме слушате, нели? Да, да. Е, сладките таму, шампита, грчка, тулумба, тоа беа сладки. Ова другото е све сладки, во ред е све тоа, али тоа беше тоа што треба се направи. Кажи ми, за кои години говориме овие сладкарници? Зборуваме, јас сум многу стар, имам 75 години, пред 40, 45 години, 50. Пред 50 години. Многу ми е жал. Не можам да најдам фотографија да илустрирам од тие постојат како објект, постојат до пред малку, до лани, јас одам често на бит пазар, а таму сум растел, Топана, Чаер, таму сум растел. Еве најдов. И продаваа за жал бурек и што ти ја знам друго. И одеа таму продаваа по некоја грчка, пробувала, ма тоа не беше тоа, ништо, тоа пропало. Пропало, немаше ништо. Сега сакам да ви кажам, за тој крај тоа беше тоа, немаше од тоа подобро. Има спомнување, за жал не можам да дојдам до фотографии, значи Пеливан и баш Пеливан, за да. Кои сладки ги... Една до друга, Пеливан и до неа баш Пеливан. Кои сладки беа таму битни? Како? Кои сладки? Не би реков јас. Грчка, тулумба, ба... шампита, како се вика, сутлијаш, тоа нигде го немало, сутлијаш. А сутлијаш и салеп се продаваше едно време. Секако. Да, салеп, го забориш. Боза, да не збориме. Во зимските денови се продаваше салеп, кој беше спас за нашите воспалени крајници. Да, во право сте. Ова е тоа, ова е се што сакал да кажа. Поздрав, се негово, пријатно. Благодарам. Жал ми е што не ве успеав да ве задржам малку повеќе. Бидејќи немаше толку многу, знаеш, кога имаш голема понуда, некако и критериумот опаѓа. Но, бидејќи тогаш немаше многу, малку повеќе се посветувавме на вкусот, на колку ќе земе, што ќе земе и така натаму. Не се трошеше како денеска што се троши три пати у денот купи благо. Туку се убава пресметка, па со кого ќе отидеш и така натаму, и така натаму. Гледам, ми се појавува дека во Апче се продава некаков продукт кој се вика баш Пеливан. Еве го тоа. Дали е тоа поврзано нешто со сладкарницата? Еве да отворам на Facebook од каде појма неам. Вика Апче, баш Пеливан, Охрид, Шехерезада, Пчела, Ванила. Легендарна сладкарница ви буди најсладки спомени. Да. Но не можам да најдам. Еве, ова беше добар податок. Ја се имам некое бледо сеќавање. Интересно. Океј. Еве и Љупчо Трајковски ми пишува на Вибер, вика Пеливан и баш Пеливан во Стара Чершија на влезот од десно. А еве ги апаратите кои во тоа време беа вистински хит за онда каприджани. Италијански апарати, а овие се оние старите апарати за правење на сладолет, а овие се оние готови сладоледи за точење. Даниела Таневска нева вика, поздрав и емисијата, најубав сладолет, памто што го јадам во Палма, Карпо 4, во 80-тите и во Санчо Айрод. Санчо, абе Санчо до пред 15 години постоеше. Постои ли се уште легендарната сладкарница Санчо во аеродром? Никој, не знам, не сум бил одамна таму. Треба да видам. Еве ги каприджани, карпиджијани,
Карпиджијани, не Каприджани, Карпиджијани, апаратите за сладолет. Имаме гледач на линија. Ало. Добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете. Да ви се приклучам на сладките убавите работи, на нештата кои што беа дело од нашето детство, да кажеме. Јас растев на кеј 13 ноември, 70 годиште сум. И тука наоколу беше наше мало, секаде каде што посакавме како деца, многу брзо пристапувавме и се не беше стопат на рака. Така да и овој дел беше, речи си, неделно застапен. На кој начин? Бидејќи тогаш имаше многу кина, имаше и кино утро и представи во текот на денот, оне по репертуарот како се созива, и ритуалите беа така да пред или после представата задолжително се оди во некој од сладкарниците. И се јадеа, се порачува овие колачи кои што ги спомнаа гледачите предходно, беа по 5 денари, дали еклер, дали индијанка, и морам да кажам за едни колачи кои што не се спомнати, а се многу убави, тоа се падобранци и овие орасници што се. И падобранците најубави беа, едни од подобрите беа кај стоковна куќа мост, кога се оди кон старата Скопска чаршија, ветнашка од десна страна, каршија, антикварницата, сладкарницата, Хавана ли беше, како беше, не ми текнува сега ова името, уште е само сладкарницата. И уште ги има тие падобранци и орасници, и они мислам дека ги дистрибуираат по така малце, да кажеме, ресторани или угостителски дукени кои што држат до себе и сакаат на гостинот да му понудат нешто благо. Тука би сакал да ја спомнам, никој не спомна до сега, лимунаджилниците кои што беа. Значи, лимунаджилница за мене беше најпопуларна на крајот од кејот 13 ноември, односно пешачката патека покрај Вардар, паралелно со опатија Кафанчето, на самиот чош на кривината каде што се оди сега на градски стадион или Совка Томче што е тука, имаше една стара лимунаджилница и работеше на принцип на сокови во оние стаклени вертикално поставени дозировки и епрувети, и имаше сокови од малина, од јагода и нешто, и се служат со сода вода, и тие беа многу убави кој деца кој ќе одидеме сега овај период летно време, тоа убави на свири музика во Опатија и ние ќе се наредиме тамо пред лимунаджилницата, до нас сода вода кој ќе удри од онај пиштолот и она пена ќе се направи убави, и то беше прекрасно нешто. Веднаш после Жабарот, значи Жабарот е кај ЦК тука, кај Вера Јоцич споменикот, а на другиот крај од шеталиштето беше лимунаджилницата и Семкара. Се затвори откако утакмиците и ова изгубија дражи така натака, се отворија други работи и се затвори и таја. Се сеќаваш на лимунаджилницата кај Дрво Декор? Мислам дека најдолго издржа таа. Исто, имаше и точно и кај Дрво Декор тука, да. Кај на улица Мајка Тереза Воднјанска, после клиничкиот центар, имаше 2-3 лимунаджилници тука на ред поредени. И е прекрасна и беа работа, да. И сладоледи се служеа тука. Да, и обично лимунаджилница беше само тоа. Нели бираш, сакаш портокал, малина така, или мешана, и тоа кој ќе ти го байни, направи сакаш, така, и тоа шумско овошје, така ќе ти го направи, тоа врие, уште, па вкусно. Уште една, уште една догодовштина, да ти кажам. Ме слушаш, Јанко? Да, да, кажа. Една догодовштина, да ти кажам, матично се уште, мислам, сега не знам, јас се женев овај 93-та година, матично беше на старо место, матично кај генералштабот тука. Конечно. Да. И не знам сега, и денеска мислам дека тука во Скопје не успеа да направат нек малце поубав дом или место каде што младите ќе стапат во брак званично, што се вика. И петок, сабота, недела, ние како деца, таму ни беше зборно место, нели се фрла бомбончиња и парички, кој ќе се излезе од ова, и тука ќе ги собереме парите. Куме изгорети кесе? И со тие пари ќе одетме во Апче,
ги одевме во кино Карпош, ке гледавме Брус Ли вамо тамо. На враќање дома ке викавме Ху-хав, джиджи-миджи, ово, оно и така. А најдобро нешто беше кога игра фудбал на градски стадион, кога ќе дојдат овие голема четворка дерби, да кажеме, и ние ги следиме од железнички или од автобуска станица, навивачите ќе дојдат, и тоа од овај Белград, дали Партизан, Звезда, дали Хајдук, дали Динамо и така. Тоа беа и штама, кој ќе почне утакмицата, е штама. И ние одевме по паркинзи, ги крадевме оние налепниците на колите, мачкините окца на, од овие регистарските таблици, ги стававме после на точаци на жиците, ке му стававме по едно мачки на око, да не му падне таблицата, чисто да му седи, да може да се врати дома, и она друго. И после тоа ке одевме на стадион, без пари ке не пуштеа, ке гледавме утакмици и така. Уживанци и беше. И тоа, нели, Вардар, кога играше, ја паметам како омал, бидејќи родителите со детето која ќе дојде... Чичко, може да влезам со тебе, така беше. Да, Чичко, може ли да влезам со тебе? Е, и наредени тука, Чичко, може да влезам со тебе, но најдем, али, влегуа, и со него, па, после која ќе влеземе таму, како можеше, пази, ни злоупотреба, ни педофилија, ништо, едноставно, ќе те внесе најнормално. Така, така. Абе, и сок, дај шо на чувство, сел град ти е како твоја фамилија. Се чувствуваш дека сам идеш кале, ваму, таму, ништо не ти се случува, цел град е како, како твој двор. Денеска не го осеќам така градот. Се закр... Нема, нема тоа. Ми одевме тука, Партизан беше игралиштето, гимнастика имаше сала, Павле Моторджијата беше како управител, раководител со гимнастичката сала и тука Партизан игралиштето. Ми одевме тука одмак, позади Томче Совка, тука пролаз од сега кај што е рушеја праја тие згради, узурпирани плацеви тука. Што не сме правеле како дета? Клупи стававме тамо, имаше овие девојки игра, спортски, вракове, тоа, она ке се тушираат. Ние со жилети натре ке ги отворевме, оние белите дупчи, она мат, обоените джамчиња за око, да ставиш клупите и од парк ке ги донесевме и ке се наредевме да циркаме. Павле ке ни дојдеше, ке не сбркаше. Убајни. Скопје имаше убави работи, меѓутоа сега се некако се даде акцент на други работи, се запусти убавите работи, но тоа е. А, сега има политика, тогаш немаше политика, беше друго. Да, точно така, политиката ти навлезе у најсите пори. Благодарам многу за убавото сведештво, ја би се вратил ушеднаш на оваа ретка фотографија пред оваа лимунаджилница за сода вода, наречена извор, не знам каде се наоѓала. Еве го тоа легендарно, спектакуларно шише, кое беше поврзано доле со сода вода под притисок, а овде беа сирупите. И сирупите беа боровница, малина, портокал најчесто, и овде ке имаше чешмичка која во, ти ставаше од тоа сируп од блак, па од овде чешмичка овде пушташе од сода вода. Но точно овде ка се продаваа најчесто и сладоледите, и ако видите овдека, како сега да ви покажам, чекај малце, морам вака да направам некако мојот банер покрива. Значи, ево овде се гледа со маусот ви кружам. Ова е првата реклама за сладолед од Снежец во тоа време и првите фрижидери кога се за длабоко замрзнување во такви фрижидери се продава сладоледите Снежец на стапче. Океј, благодарам. Режија? Предходната слика од Кочан или... Ке е тоа судска палата? Која судска палата? Повелете, во програма сте. Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Одавна не сум ве гледала, извинете се, довикувам со мажот ми, пошто е он од 60 години во Скопје. Повелете. И се сеќава, да дадам прилог ова убаво сеќавање. Он се сеќава на сладкарница Пилот, Ѓуро Ѓонович, така ми рече улица, кај што е валјда Народна банка, пошто он го возеше генералот у плавците од аеродром и ми вика, која го оставав генералот, одев на шампита и баклава.
I ovaj, ja sam gospodin od što je spomnao od Stokov na most, desno se od Karane se vika Havana, a na tamo najubavi Orasnici i Tulumbi sam. Ja sam od 80. godina vo Skopje, tamo najubavi Tulumbi i Orasnice, na istina. I ne sam znajela da ka ušte postoji. Alo? Da, već slušam. A ova što je soda voda, Janko, do pred korona nekoja godina gore na Bitpazar, kaj što je Zegin, posle Zegin, postoješe isto ovakva točeja. Za žal. I kada je ušte, ne znam. A da, ovi aparati za sladoled, isto da pred nekoja godina, do pred korona gi imaše na Bitpazar, ne znam, se ga ne odam, ne znam da li gi ima se ušte. A ja se sakam da ga spomnam, mene najsakanite krempiti i princes krofit. I kaj bi je najubavi? Ja se, da vi kažem, trgovski vlezot vamo nad garažite što beše, go poznala vi gazda, on nekada beše od Gostivarsko kamenjani, kaj nego odes, tije sokovi gi prodavaše ova i tamo mi beja ubavi krempiti i princes krofni. Međutom, svega, kako se vika, tamo pozadi Beko ima jedna stara i taburek, džilnica i kolač prodavat i on ima ušte do nekoja godina ima krempiti ubavi, svega ne znam kakvi im se. Kako što reče gospođa, sve je mnogo smene, to sve od gotovi kremovi, od gotovi kori se pravi, ne je to, a domašno. Vi blagodaram, mnogo pozdrav do vaši od soprug. Leka noć i prijatno. Mi stane samo jedna interesna rabota, koliko razbrav, vo Skopje poveće nema ona taka narečena klaker soda, kako ova. Ova ne znam ni da li je od... Neko mi reče da ka slikava bilo otkočen, ni pojma nemam. Može bi, ne je bitno, vakvi imaš u Skopje. Sakam da prašam, da li negde ka ima se ušte vakvo nešto? Iako koliko mene mi je poznato, soda nema veće kada je da kupiš. Soda voda. Duri ni vo restoranite ima kisela voda, ama soda voda veće nema. Ne znam ni porano pivarnicite gi isporačuva, ne li vonije burinja soda voda. To je čista gazirana voda, u koja nema nikakvi posebni dodatoci i vkus. I zato je špricerot, neli vinoto, zato je sokovite beja mnogo, mnogo povkusni. Sada se čudite, pomešite go so kisela voda, ne je toa, toa. Zato što kiselata voda se sama po sebe vkusna, sodržat minerali i tako natamo. No dodatoci za sok bara mnogo čista, demineralizirana skoro od voda, da rečeme, so mnogo bitni važni proporciji koliko kalcijum i natrijum ki ima voneze i tako natamo, što prirodnata mnogo teško se dobiva. Ne znam ti je tehnološki, no otprilika taka je situacija. Ok, ako imamo drug gledač, ako ne... Alo, dobro večer. Lazo Limunadžijata, pokojen vika, to je kaj vodostopanstvo na Republika Makedonija za ona. Dobro, ok, blagodaram. Janko odlepil si, blagodaram. I dobro večer, no. Janko. Dobro večer, povelete. Alo, dobro večer. Alo, dobro večer, povelete. Janko, pozdrav. Baš interesna tema imaš postavljeno večerva i za sreća možda se sjetima na nekoj raboti. Za sreća. Da, ja sam 66. godište, znači 56 godini sega napravih i se sjećam kako dete, ja sam od centar dete, znači apče mi beše u komši. I najčesto tuka iskačavme, znači su drugarite, кај Песталоци, тука школото, се ближавме, вечерната школа беше тука кај Бунјаковец, се ближавме по тој ред, нели, на Партизанска. Кино Карпаш тука најчесто одењме, гледаме филмови, шо вика, претходниот гледач Брусли или некои каубојски филмови беа така, па ги имитиравме и нив, као деца. Шо викаме, а, вау, дома почувавме некои екзибиции да правиме, па некој пати ќе скрчавме нешто дома, па чуте ќе седевме, валце. Али, да, апче... да, да. Или по пат ке се испотепавме меѓу себе. Па, имаше и такви финти си правевме, нели, некои кати... Да. Кати, имитиравме као бојци, имитиравме нешто како глумците. После ги преигрувавме пред зграда, нели, борбите, тепачките. Така е. И тука најблиску, нели, кино Карпош, карши е апче. Али ке апче бозата неприкосновена. Значи, и се кладевме со другари у тоа време, Шехерезада има боља боза или апче. И секој ше скачаше дека апче е подобар. Така да, после се сеќавам, со дедо ми многу често шетавме поред кеот и тоа за сода вода што велите вие и за сокови, многу сум пиел.
летно време поготово, не постои веќе таа барака или како беше како кукичка мала, кај ше е Гранд Хотел паркингот, малце по-право по улицата од таксистите и од десна страна имаше една мала кукичка лимунаджилница тука, доскоро беше пред десетина години, мислам дека постоеше и веќе не постои. Тука сум пиел најчесто сода вода и со сок од малина. На тој дел, а после во трговскиот центар кога се градеше, кога се отвори новиот трговски центар, па нели тука Ванила беше, Шехерезада се отвори и најчесто тој дел, така сме се движеле, потоа ке кината, нели ке кино Вардар тука, пред кино сме одале или на кебапче, или на некое сладко, после кино шетање малце и така, интересни денови, многу бави. Немало друга забава, но е 10-11 веќе дома си капут. У кое мало живееш? Јас сега исто живеам тука, сум до школото Песталоци. Тука не. Израстат. Каде живееше најраното детство? У кое мало ти беше? Тука, значи во до школото Песталоци. Тоа е мало, како да кажам, сега не знам како. Имаше ли таму некоја локална лимунаджилница, сладкарница, нешто? Па Апче ми беше најблиску. Апче беше клучното, да. Апче најблиску тука, и ден денеска Апче. Ау, имаше, сега се ќе се сетам, Рамче. Ага. Како? Рамче, мислам дека позади Песталоци школото триаголникот што е сега кај пред трактор Бети. Тука кај што е сега зграда после, тогаш имаше како триаголник, раскрсница беше и тука имаше кош, игравме кошарка. И мислам дека Рамче се викаше, а сега е на Карши рекорд останато како бурек се продава тука, мислам истиот човек е. Нешто, ако не се лажа. Добро. Тука имавме ето такво движење, али деца као деца, знаете, радости. Сварно немало друга забава, тоа било. Да. И плуска капиште, сплели, јас се сеќавам многу добро на пругата, парна локомотива која проваѓаше тука каналите на завозовите. Тука немаше ништо сладкарници и нешто за забава, али сме фаќале жаби во каналите, трска имаше доста. Фаќавме и правевме и змеови за летање, летно време, и после кај Млин Балкан, што е, усарике што е Нова Македонија, нели тука има печатницата што беше, имаше тука силоси за жито. Јас се сеќавам на тие високите силоси, кај што се прави ца картата гаража тука што е, и тука сме се движеле. Тука, а према Водно, убаво кажавте, према клиничкиот центар, тука имаше неколку лимунаджилници, се сеќавам и на тоа. Да, заради клиничкиот центар, нели, веднаш Карши влезот беа неколку бурекджилници со прекрасни гевреци и симит погачи тука, а малку подоле беа лимунаджилниците и на ќошот каде што беше Далфуфо, нели, Галија кај што беше, тоа порано беше пекара, леп продаваа таму. Имаш право, се сетив. Тука се сетив, да, имаше на ќошот, а плюс... Оти гравитираа многу луѓе заради клиничкиот центар и имаше тука потреба за поголем промет и така натаму, и така натаму. Така. А на плоштад интересна работа, интересна се, ако го најдам тоа, да ти покажам нешто, сега ова па и нема многу врска со... како да кажам, со сладкарниците, со темата што ја начнав, туку има со една, еве го, на плоштад. Овде на плоштад, ова е Карши Пелистер так. Од оваа страна. Тука беше главното, Путник, овде ка подоле беше сладкарницата Ванила, а од Карши имаше уште една Ванила. Тие беа главни кои доминира. И тука тешко можеше место да се најде преку лето. Се чекаше. Да. Овде беше главно за јадење Чичко Стоелко и еве градењето на ГТЦ. И се сеќавам ова. Ова е тажната слика од Сарај. Не, чекај малце, ќе претрчам. Игранки, ова денеска го нема. Младите не знаат. На еден сат диско музика, 15-20 минути танго стискавац имаше, така наречен.
Е, сега овдека, значи кај што гледаме кај нама, имаше ова беше и ова трафика, но овдека имаше под дрвото имаше продавница за сладолед. Можна е, можна е. Јас се сеќавам и на кружниот тек тука на плоштадот, автобусите кога одеа и преку Камени мост кога одеа исто коли. На тоа убаво се сеќавам. Како дете тука дека најчесто најблиско ми било за шетање со татко ми сме одале тука и со дедо ми најчесто. Па кермес да не правам уве, што се вика преку лето. Абе, место нема. Нова да работа беше еве вија сладкарница Менада. Каков објект да, беше, да. Али го земаа шарените, го зема партијата на власт и... Така. А за оние, дедо ми имаше дома до скоро, ајде да не речеме, 10 години во подрумот ми стоја тие боци со сода, вода, празни шишиња, ги сводлив. Бидејќи нема више кој да ти прави тоа таква. Неколку такви празни боци ги имав, требаше да ги сликам да си ги имам за успомена, ама ети тоа, си сводлив. Интересно да ти кажам дека домашна сода вода се враќа на запад, продаваат веќе специјални апарати, кај што, например, се прешти домашен сок, цедиш јагода, малина или нешто. Така. И само ставаш и ја газираш. Јасно, јасно. Само, знаеш, таму има сега да купиш тој патрон за газирање, ќе ги покажам до крај на емисијата. Ние кај нас нема веќе, како да ви кажам, шприцер ако порачаш, добиваш кисела вода, не добиваш сода. Да, а не е тоа, тоа. Не одговара кисела вода. Кисела вода е сама за себе. Не, мислам, друга е приказната. Сода е сода. Одамна постои сода. Тоа е чиста вода. Без вкус. И не го гуши вкусот на пијалокот со кој го месеш. Затоа и клакер содата беше толку прекрасна. И сега стварно не знам дали негдека во градов или низ Македонија клакер сода некој прави има така... Ако има, добро е да се појави. Значи, би отишел од носталгија да се... Така, така. Нели? Да, бе, чисто да овакво и би го промовирал, ама не верувам. Денеска све е научено, нели, од рафтот, кока-кола. Затоа и ги нема. Тогаш немаше друго. Фала ти многу на муабе. Благодарам за посетувањето вака за носталгијата. Се посетивме на некои работи. Ти посакувам убава вечер и на друг да оставиме простот, нека се јави. Вака само да ви е јасно. Фала ви на сите. Не е важно дали 1 или 11 или 111 ке се јават. Важно е, емисијава останува како сведоштво. Многу од луѓето се веќе во позни години и оваа работа може би ја раскажале само некому. Но се надавам искрено, мојот канал YouTube е еден од погледаните во држава. Јакоа еден ден ке ме нема, сето сведоштво што сте го кажале во емисија, сите мои паметни и глупави работи ќе останат запишени. Па може би на некој хроничар ќе му биде некој интересен податок, може би која ќе се интересира за родово стебло, за хронологијата на Скопје, за историјата на градот или за било што. Така што денеска нема залудно кажано. И ја ви благодарам што оставате нешто за себе. Значи, овие ваши кажувања злато вредат. Нема кој да ви ги собере. Нема кој... Знаеш, имаш носталгија и кому останува. Вака барем ете на Facebook, на YouTube ќе направам некој мој блог. Па нека стои. Може би некој мој правнук ќе се заинтересира. Може би нема ништо битно да биде. Не знам. Не е моје. Моје е ете. Да се потрудам да оставам еден дневник. Добро вечер за следниот гледач. Неколку пати ме подсетуваат со сериозност за ригара да не ја заборавиме, ама ве молам, ја неа не памтам никаде ништо. Јавете се и објаснете за ригара. Не можам ја да зборам за било која сладкарница. Значи, вие треба да кажете. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Јас сум тој што се јави преска за пред малку за пеливан и за баш пеливан, за битва, за спеќавате. Е, сега, работата, зашто се јавам повторно е? Ало, ме слушате? Да, да. Е, зашто се јавам, ги покажате тие садовите, кај што се ставаше, да речеме, концентрат од малина, од боровница, што ја знам, од лимон, од портокал, но е забораваше таа лимона жилницата тука, кај што беше порано кругот на плоштад, малку, малце на кај пошта, на кај, како да објаснам,
имаше тука лимонаджилница, таква како вие што ја кажувате, и до него имаше чистач на чевли и јакни и фарбар, што ја знам, Кенан. Тој сега е на железничка станица, Кенан, сте го виделе сигурно. Да, и? Но сија беа комши еден до друг. Mm-hmm. Не, не, не. Та, Пеливан, не. Не, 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 Режија, не, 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 не пуштајте да ме ви кажам, пребарувам сега. Нема да, ово што го кажував јас, да, да бит пазар не. Добро. Е, ова сакав да ви го кажам, ова сакав да ви го кажам, ловатка солимо на жилница, таа е може би најстара. Не ме слушам угово? Ништо не зборам, вие зборите. Да, таа е најстара и најубава, да речам. Таму имаше и сода, за разлика. Ако немаш 10 динари, имаш 5 динари, па ќе се пиеш сода, бидејќи не може, за... немаш 10 динари да пиеш лимонада, нели? Тоа е тоа. Откарницата Санчо постои на аеродром. Која? Постои. Санчо? Постои, да. Да, да, ја живам тука на стотина метра од неа. Стариот уште ја има? Да, да, постои там. Има убави сладки, ефтини сладки. За реклама, за разлика од Палма и таму што на две сладкарници што има на аеродром. Они се доста ефтини. Еве сега во денешно време да најдеш сладка за 30 денари, што го нема никаде. Грчка, нели? Лумба, така, шампика, мислам, прави Седаме. Исто, така, боза има. Ви благодарам многу за јавувањето, лека ноќи и пријатно. Еве најдов една убава фотографија, лимонаджилница, момина, солза. А, според ова што го гледам, баракава овде кај е некоја од оние Славија или Центро самопослуги, но кој крај на Скопје, предпоставам дека е во близина на некој факултет ова, според, нели, предпоставувам пријави, дали е средно или е факултет, не знам. Важно го гледаме локалниот мангуп како се освежува тука покрај шармантните дами. Океј, благодарам Режија. Да видиме ке најдем уште некоја фотографија. Еве лимона, уште на лимона джилница и сладки кај Јефтич. А не, ова е за Белград. Извинувам. Добро вечер, повелете. На продавачи на сладолет кои што носеа на грб и продава, ќе го сине тоа, како да ви кажам, како една направа, ќе и се на црпалка ќе ви црпе и ќе ви стави во корнет. Е, такво не сум начекал. Тоа е најстаро продавање на сладолет, да кажеме, што се сеќавам ја, јас сум многу стар, имам 75 години, како се вика, и тоа е најстаро продавање, уличен продавач на сладолет. Тоа е во врска со сладолет. Дали имаш јадено тако сладолет? Дали си начекал? Да, како не се земо, сигурно. Да. Имаше и улични продавници, односно сладкарници, да речем, јас сум живел во Препана, на Тучанџик. Ја не знам, знаете, дали се слушнале опце Тучанџик, као појам, што е. Тоа се наоѓа измеѓу Центар и измеѓу Топана, на половина пат. Таму имаше сладкарница, тетка Јубица беше таму позната сладкарчика, кој што работеше. И во чајер имаше, сега е тоа друга екзилница, Раде, прочуен сладкар. Стари шајзичани, ако слуша некој, ќе се сетат. Раде, познат сладкар, таа постоеше до преведно 10-15 години, сега е Бурек Джилница, сега се издигна убава зграда тука. Ева некој од сладкарниците кои не знам дали е денес или од пред некое време, ова е чаршијата. Благодарам вам што се јавивте. Благодарам. Лека ноќ и пријатно. Ете, ги спомнавме некогашните. Денеска е ситуацијата малку многу изменета. Не само што имаме сладкарници кои се просто спектакуларни, туку имаме производители, сериозни производители на сладки, кои немаат сладкарници, но сериозно добро произведуваат. Тука се, например, легендарните торти Канела, потоа, не знам, Зафир, торти сладки. Рестораните често пати произведуваат собствен сладолет, кој е прилично добар, како, например, може би најдобриот сладолет во Македонија, според моје скромно мислење, е Дежаву. Некоја италијанска рецептура која они сериозно ја плаќаат и го прават најдобриот сладолет. Исто така Трент има добар свој сладолет. Скоро секоја сладкарница
прават сладоледи сериозно, сериозно добри, но исто така и благи. Во последно време нели нема ресторан фенси да седнеш, чизкейк, не знам, некои така фенси торти, за разлика од она што нели го паметиме. Не знам дали ќе се сетите, немам фотографија. Чекај да видам, додуше да пробам. Тортите од ванила со ружа од озгора? Нема. Нема таква слика. Торта од ванила, стара. Не, тоа е просто спектакуларно. Беа правени со маргарин. Не беа вкусни, ама немаше ништо подобро. Гледам низ фотографии, ве торти да најдам. Знам, паметам само дека беше целата прелеана со чоколадо. Од страна беше со шлак крем направени такви облачиња од околу, а од средина со шекер, шекерна паста направени листови зелени и црвен цвет од ружа. И можеше тука да се напише, обично можеше среќен роден ден или честито нешто и така натаму и така натаму. Тие беа стандард, првиот стандард торти за разлика. Да, денеска има навистина огромен избор. Режија? Ало? Ало, добро вечер. Добро вечер. Повелете, во програма сте. Господин Јанко. Да, повелете. Едно од постарите продавници на сода вода имаше кај стара Порсинска гаража. Знаете каде на Чувашовски си застанове тука. Ме слушате? Да, ве слушам. Исто има ише и кај студентскиот дом кај пазарчето Тавталиче. Ве слушам? Да? Ве слушам. Тавталиче кај пазарчето? Ако застанете, ќе ви исклучи режијата. Добро. А најдобар, дали знаете студентскиот дом каде Госе Делчев? Тука е, имаше индекс бар, еден од првите студентски барови, кај што сите студенти се собиравме на времето тука. Ме разбирате, ме слушате ли? Господине, индекс бар, кај што беше. Тоа е близко до во Тавталиче и сите студенти тогај се собиравме во тие 63-ти, 64-ти години. Тоа е, а едни од најбавите шампити што сме ги јаделе, тоа беше во Чаир. Во Чаир. И јас ме поздравувам и имајте убав успех во Чаир. Дали се сеќавате како се викаше слаткарницата во Чаир? Не може да се сетам, верувајте ми, најверојатно сега е нешто бурек или нешто на скара се работи. Жал ми е што ви благодарам многу, жал ми е што албанците не се вклучија во муабетов, или македонците муслимани, кои може малку повеќе да кажат нели за Битпазар, за Чаир, па и нели браќава за Шутка, Топана, не знам тие краеви што се случуваше. Вака урбаното, централното подрече градско знаеме. Има Оливера Тодорова вика, поставува прашање. Имаше на плоштад кај што е сега комерцијална банка, слаткарница, да не се сеќава некој како се викаше и дали постои на друго место. Ние од Скопска 15 израснавме таму кај Мериот. Добро. Чичко Шабан сладолет и лимонада кај Ќошот на 11 октомври, а сега е кафана. Ајде да пробаме првин и ќе неколку пати се има јавено, малку ќе видиме подоцна. И ќе одлучим режијата да ве приклучи, а ние Крсте Антовски до сега се нема вклучено во емисија. Да видиме дали изгледа последач, па дали ќе можам да го вклучам во програма. Момент, режија. Океј, е со звукот сега? Океј. Режија, дали имате гледач? Е,
Режија, исклучи ме, исклучи го мојот компјутер. Дали вие имате? Вклучи го. Ало, добро вечер. Добро вечер. Повелете во програма сте. Следам скоро често, затоа што си во последно време најинтересна рубрика на телевизиите. Роден сум во Скопје. Сум растел во еден дел од животот на 8 години на во Песаж, Пасаж Ореости. И после тоа сум на булевар Јена до црквата. Сега, сакам една микроснимка на слаткарниците и лимурдалиниците во делот од Плоштад до отприлике Народен фронт, порано се викаше, или така улицата. Вак, во самата, во самиот пасаж, значи Ореости, имаше слаткарница која беше државна и имаше овој... Чекай, маце, режија, не. Што е тоа државна слаткарница? Државна слаткарница, значи нешто ала ванила се, а не знам тогаш дали ванила се викаше или така, бидејќи бе малечок, овај, од 0 до 8 години. Кои години е тоа, Скопје? Молам? 70-ти, 80-ти години? Не, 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 зборам од 51-а, 2-а или когу памтам, па навак. Значи, предземјот ре се зборувам. Немам памтење за државни слаткарници. 60-ти години е ванила, ама 50-ти години што имало, стварно е ова... Ајде, вака. Нема проблем. Знае зашто? Најатрактивна беше слаткарницата, затоа што тамо се продава чоколада која излезе Животинско царство. Они го имаат албумот, и кој ќе го наполнеше албумот, се добиваше фудбалска топка. Значи, луѓето што одеа на утакмица, тоа е 14 ноември се вика улицата, одма до Дрвеното момче, што се преаѓаше кај театарот. Значи, пасаж, Ореости, кој што падна во земјотресот и така натака, сум живеел тука, имам фотографија од балконите и така натака, сега да не споминјам имиња, тамо живеа многу од овие уметниците, пејачи, глумци и така натака, тамо на тоа место е сега шалтер салата на пошта, ова што изгоре. Значи... Майко, кажи му на Баже да пушти компјутерот. Фала ти, Майко. Види, можете да најдете слика за пасажот. Сликана е негде во време на војната и има еден бајрак со кукасти крст и не знам, така натака. Ова е друго. Значи, таа едната слаткарница, исто бидејќи тоа беше тип на трговски центар, па сад зошто се викаше, од две страни, во средина една од првите самопослуги на Славија беше павилјон, а куќите, становите беа према Вардар и од другата страна. Океј, далје, на улица Орце Николов, со овај кај тогашната пошта, сега е тамо само еден дел од поштата останат, една од најјаките продавници во тој дел на овај слаткарници беше слаткарница Пошта. На истата улица, подоле, значи Куклен театар беше, после Младинско детски сана, кино Младина, и до неа уште една слаткарница која се викаше слаткарница Младина, по киното Младина, и после доби после земјотрес доби еден киоск на Гоце Делчев улица, сега Максим Горки или како се вика, тука беше чувената Трујачот, затоа што од неговиот сладолет се добиваше летно време тровање и затоа го крстивме Трујачот. Друго... А дали знаеш, пошто го спомна ова, да? Режија, врати ме у... Да? Што беше главниот проблем, да? Зошто се случуваше трујење? Па проблемот со јајцата, разбираш, јајцата и млекото, овој да, да си пуваше млекото. Да, бидејќи користеа во производството... Молам, извини?
Да докажам една реченица, да им кажам на гледачите. Да, не те чув заедно зборах, значи, така. Во производството тогаш се користеа свежи јајца. Така. И тогаш свежите јајца, ако таа храна не се изеде за ден-два, се создава салмонела. Точно, ова така, избегнато точно. Денеска, ве молам, да. На гледачите само да им објаснам, вие ќе продолжите. Да. Ова е денеска избегнато во технолошкиот процес, бидејќи се користи пастеризирано млеко или млеко во прав и јајца во прав. Па така што производите се многу потрајни и не можат да се развијат бактерии така брзо како што некогаш. И многу често во Скопје имаше трујење од сладки, од еклери или од сладолет, токму заради користењето на најсвежи продукти. Ве молам, продолжете. Точно така. Друго, предходно еден од гледачите кажа за лимунаджилницата што беше на почеток на улица Орце Николов од Плоштад. Значи, Кенан го спомиња. Најстариот, имаше два салона за чистење кондури, ова by the way го спомиња. Едниот салон беше Карши Хотел Бристол, и тоа од оние, као што гледаме у американски филмови, 10 сандачиња за чистење кондури, подстреа како дуќан. А другиот легендарен чистач на кондури и фармач е Панта. Панта е првиот што го направи тоа, а Кенан го изимитира. Кенан ја доби славата заради тоа што после кога се му го срушија дуќанот на Панта, кој што беше одма до детскиот театар, до куклен театар, му дадоа локација. Баш Панта го зема ќошето, овај Кенан го зема ќошето, па после имаше киоск за цигари, па после направија лимунаджилницата, ќе кажам зошто е тамо лимунаджилницата, и после исто Панта доби, они си беа конкуренција, Панта и Кенан. Е, лимунаджилницата беше на ограда на двор, на едно 50 на метра подоле, кај што луѓето од тоа живееа. Значи, лимунаджилница со овие дозерите за ова, со сода, вода и така натака, точна беше онаа приказката. Ако немаш доволно пари, взимаш сода, ако имаш пари, ти ставаат малку и лимун. Едно време после измислија мала лимунада за оние пари да 50%. Третата сладкарница беше на улица на ќошето на Гоце Делчев, кај школото што беше старото школо Гоце Делчев, тоа едно време Пчела се викаше, и таа ја користевме ние, бидејќи учев во школото Гоце Делчев и Ленин едно време беа заедно, тамо на одмор тарапана, како се вика, и сладоледи, и буреци, и они беа комбинирани, исто државна, затоа ти викам Пчела, можда Пчела се викаше тоа државно, тоа исто ова, тоа зборувам. И уште еден вака, не куриозитет, Жабарот, она сеа кафана тамо, покоен, Бог да го прости, кариерата, неговата фамилија ја почна со продавај, со таква лимонаджилница, која беше, каде направена. Кога одиш на кај стадион по Кеот, кај женска гимназија, претходно имаше едни две тополи од оние дебелите тополи што се гранат, меѓу нив беше сместено нивниот киоск. Значи, мајка му, татко му, братот на Жабарот и Жабарот, овај, тука ја почна кариерата, и после кога се направи цека, го добија локацијата кај што исто лимунаджилница, он почна од лимунаджилница, да се разви у кафана, на местото кај што сега беше. Знаеш, и тука најголем промет беше која имаше утакмици, пошто на утакмица во Скопје големи количини луѓе одеа, и тоа беше пролазно луѓе од Кисела вода, од Ново Мало, од оваа страна на Плоштадот, праја сите колона на стадион, и успут тука се купува семки, лимонади и така натака.
ова е за оној микро дел што веков. Да ви заблагодарам да. Тука, навистина е исцрпно и детално известување од ваша страна. Е, може ли само еден предлог? Благодарам многу. Поздрав и секое добро. Благодарам. Ајде и последното јавување за вечерва. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Па ја прв пат се јавувам, ќе видам малку пократок. Слободно. Вака, негде 72-а, 73-а, мислам се отвори Малага. Тогаш е Малага, да, во градскиот зид, да, оне, да. Да, во градски зид. И се секам, јас сум 67-а роден, прв пат не однесува на роден ден, некој дете од комшиите, во Малага, у ствари прво у кино Бамби, па у Малага имаше прв пат онај шарен сладолед. Немаше до тогаш различни видови на сладоледи. Имаше прв пат пет врсти на сладолед, па тоа ми остана да, Малага посетјавање. Беше, Малага, так, во право сте, тогаш беше хит за сладолед во градот. Ама немаше до тогаш, имаше само бел сладолед, што кажат и снежец, или не знам. Бел, да. Или чоколаден, ама бел, да, или бел или чоколаден, со какао. Тоа беше тоа, во право сте. Друго, а овие почнаа први, нели, така имаше шарени. Имаше пет врсти. Така, така. И ние, во чашка да добиеш. Така, така, така. Добро, толку имам да кажам, благодарам. Многу ви благодарам. Почитувани гледачи, денеска е 26 јули и се подсетуваме на работите. Се подсетивме низ топли убави сеќавања на нашите кои почина, си замина од нас за време на земјотресот. Скопје живее и натаму. Се надавам дека некој може би за 20, 30, 40 години ќе направи ваква емисија, па ќе зборуваат за 2020 година кои сладкарници, од кај се јадело, каде било добро. Бидејќи генерацијата што доаѓа се сеќава сега на другите работи. Ние се уште не можеме да ги измотивираме и ке ниф не е развиен тој носталгичен дух. Например, што било квалитетно добро за јадење во 2000-та година, во 2010-та. Така да, секое време си остава своја трага. Не е тоа само да тоа Скопје што било го нема. Ке го нема и ова. Не знаеме какво ќе дојде, подобро или полошо, но ќе биде различно. Благодарам за овие ваши сведоштва. Ќе бидат запечатени за секогаш во оваа емисија, ставени на YouTube, на мојот канал. Ќе биде пар пати и реприза. А оваа година се славеше 40 години од матура. Иако ја генерацијски не припадјав, ја отидов во Јоси Брос, изгубив година, во годината кога го изгубив мојот најдобар другар и си изгубив себе си. И полудев едноставно, прв пат се соочив со смртноста, со една голема загуба, која многу ме погоди и ме прогонува до ден денеска. Само денеска сум по-смирен и бидејќи сум во црковен, малку поинеку ја перцепирам целата работа, но тогаш силно ме погоди. И тогаш од Јосип Брос, трета година ја загубив, се преселив во... Втора година ја загубив, се преселив во Ѓорѓи Димитров. Запознав прекрасни луѓе таму и исто така. За жал, малку пријатели остана, што е и нормално. Но ја имам топли сеќавања спрема сите нив. Прославија денеска 40 години матура. Ја им честитам. Они се и тоа како добар дел од моето живење, но си оставија и голема трага на овој град и на оно интимно, скромно, позитивно, добро живење во она време. Овој документарец во наредниве минути за илустрација на градот и на тие сеќавања токму започнува со гимназијата Ѓорѓи Димитров, каде што и го завршув своето школување, своите средношколски денови. Иако генерацијски останав ни на небо, ни на земја, и со едните, и со другите, но се завештив дека никогаш лоша мисла према никој и дека со убаво ќе ги паметам и со убава мисла ќе бидам кон сите, и од оние од Јосип Брос, и оние од Ѓорѓи Димитров. Ја ви благодарам. Вечна ја памјат за нашите предци.
и нели да создаваме убави сеќавања. Не само да живееме во носталгијата дека некогаш било убаво, убаво и денеска. Да можеш денешницата да ја согледуваш како што вие сега и ги согледувате работите кои тогаш едноставно не допирале до вас. Вие сега создавате емоција и пријатни чувства спрема тоа од како е изфилтрирано се она негативно од тоа време. И тогаш сте имале, и сме имале, и тоа сериозни маки. Но, еве, да создаваме Скопје, ќе постои, ќе обстои и после нас, како и Македонија и македонците. Лека ноќ и пријатно. По партизанска ноќ та звезди истура, ајлинденска пак налипа мириса. Скришно се љубат карпош и влае, додека вардар приказки ткае, муграта ке не издаде. Не е крај на светот, вела цара и матка, Ѓорче кода крие тајна сладка. Срцата наши со златен ланец ги врзува водно горе кај Жданец. Во мојот град никој не е странец. Сите нас не спојува овој град на љубовта. Не е важно дал си стар или млад. Секоја населба и секоја улица знае колку јас го сакам. Прашувај колку стана сад, кога лисиче заспива аеродром е рад. Од Капиштецком центар живото дува, чаршија од карши стража ни чува, а кисела вода звезди синува. Кога паркот колта вјубени во мракот, за маджари автокоманда тоа е знакот. Цела жутка штом запево хор, центар и чај права чуде на корт. Тебе те чека такси на рекорд. Сите нас не спојува овој град на љубовта. Не е важно дал си стар или млад. Секоја на селба Yeah.
Slušaj, babu! Skopje ima mikroklima, ni tu dama, ni tu prima, srede planini i brda, nema nikoj kaj da mrda. Ne, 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 da, da, da. Maten vardar brzo teče, daj si, praj si, e čoveče. Skopje pravi Pakistani, trči lažni na sto strani. Ne, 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 da, da, da. Na mjesto se, ne beri gajle, opušti se, ajde na zdravje. Skopje.
rajska dva oce, večno gdje ja sakram, Bosna ja svoja, Skopje grade moj mir. Večno gdje ja sakram, Bosna ja svoja, Skopje grade moj mir.
najzrela prolet, Eden 9, 9-4, Rubin Carmen, Karši putnik, lica i ulici nasmejani. Prva sredba, dlanka vlanka, ja si ti, ko deca balavi, Bela Bartok, koncert za piano, sred zvuci volševni, nije krilesti. Da dobudim za nova pešta, ne znam ti nudam vetvo srce za nova mladost, za ludni godini. Lažni somneži preko razum, ne me gledaj, srce proveri, so srce pogledni. Nevidljivo kje te vodi postela, otopli pregradki moj odlik, e samo pri zadnjego se gledaš sebe si radosti i žeški solzi sokrivaš za dlažni somneži preko razum, ne me gledaj, srce proveri, srce pogledni. Sakam da igram Sony, živjam skromno i pišuvam za mod grad Skopje. Sekoj može da me mrazi, no nema da me sopre, pa vaka. Slušaj vnimatelno i pazi, ova je storija za grad od Pond, Sokami Gazi. Na dva dela Vardar, Skopje, Gostina, jedna strana Vašingtona, druga ta Palestina. Zbora, Vistina, veruvaj ne lažam, imam 24 godini i imaš to da kažem. Frajeri, koliko sakaš, i ženi snobovi, a se znaje na razli.
na pod koji se robovi na kafe dnevna šema. Ogovaranje je tema, sita se fancy tuka, nema dilema. Ima ubavi devojki so izgled mil i temni golemi na očarivo Hollywood stil. A za sponzor uši važi samo zlato i pari. Ti gledaš so stranci ili so reketari. Porocite na Skopje narkomani i pijanici, Corleone mafijaši, kriminalci. Prostitucija je mnogo jeftino, ne je izgor, tjetki bavi crnke, njike MTV. Imaš izbor, modern grad, dobra infrastruktura i konjite po bulevari, si prava tura. Skopje je ubav grad, ne vikam neka ne, a ne veselo ime koga žare Gabrio Kebea. Koga ima žurka, site se klaberi cel život, duli koki vernici, a sega tehno ime stilo. Spuštene sto kec, neonki, spoileri na kola, koga vozi leži ne se gleda ni do pola. Skopje je metropola, ima i jet set, za da stigneš do niz džabe čekaš na red. I si skačamo na kavo džep so malku cash, cool i svež, eftin a čist veš. Ja sum negov i Skopje je moj grad, život ote pred mene, ha, ušte su mlad. Kočan zima, za da preživeš ti treba veština. Jednostavno život ovo Skopje je rutina. A za vlast se bora smešni intelektualci. Zdravo Evropa, imame i homoseksualci. Mnogo biznis faci, političari se rodija. Bravo za kapetna je što pravat parodija. Medija je veke razvijena granka, skrši se osmejenje. Služe balkanska je banka, turbo folk je trend. Disko topka voka fana, srpsko-bugarski pevaljki na sekoja strana. Uživa dvo šminka i kič garderoba. Preko noge princezija, preko den baba roga. Saka dom, ha, mua beta traje, ha. Ne je bitno što je važno, crnec daje. Imame i plagijat, muzička je strada. E pa dosadno je jedno isto, cela dekada. Na playback se glavni zvezdi, na mikrofoni. Avo živo se bezdravniko, dupnati baloni. Za da staneš slaven VIP i seda ti je gaga. Izgleda treba da si frik, kako dragi špagat. Kada ima hage, tamo je Nataša sa toki voki. Ja stvarno ne znam što je, 13-ka boki. A za paro vivo vesnik sliki od paparaci i mora trače viza site poznati faci. Avo džungla na asfaltot ima lavovi i tigri, pazi se od majmuni i zmiji, prljavi igri, država aerodrom, novo lisiće autokomanda, vo karpuši centar ima mangupska banda, mađari čento, čajer, sever i topana, vodno i kisela voda, se od druga ta strana, taftali dje, kapištec, vlaje porta i na kraj od negorče sa patriotska sorta. Ima me i geto, po koje se prv se koje se butka, a tamo živejat šampionite od šutka. I koga ne sum tuka me faka nostalgija. Skopje reprezent grad od so magija. Davam pozitivna, negativna kritika. Tuka završuvam so moja fitness lirika. Među njih kako duh
zasite prikazni i slep i glup. Ne može ništo da me povredi. Ja samo čekam negde da se pojaviš, neka sam ovde, može nekoj kje ti dojavi. Ista masa, isto mesto, vtorata od desno, a mada tu mote drug. Nekoj stari pesni pak me trujat, kako plino Bogu sakav ja si ti da smesi evergreen. Ljubov bez početok i kraj, ko zlaten. Hvala, nosam album, a na sekoj list tvoja slika i tvoj rakopis. Mi vodi čekor, vo poznat dekor, štom go otvoram. Često na ulicak je naslušan, vidi go šeta kako djavol sam. Ma nek luge se, nek si prozbora. Ja samo čekam od negde da se pojaviš, neka sam ovde, može nekoj kje ti dojavi. Iste kamenot i sprejot, kaj mladinski na kejot, ama datum o te drug. On nije stari lipi pak me trujat, kako plino pokusa, kav ja si ti da smesi evergreen. Ljubov bez početok i kraj, ko zlaten krug.